Еј, да можев и да си заиграм. Арно ама, како велат, како годините одат нагоре, така кичмата боли. И затоа јас нема да играм, ама потоа кога ќе се пее, тука кога ќе биде весело, малку вака ќе правам, ќе бидам весела и ќе се обидам да играм помалку. Добар ден, почитувани наши гледачи, добар ден од Канал 5 телевизија, добар ден од нашата емисија Гответе со Драгче. Сакам да ви пренесам многу позитивна енергија и да ми бидете живи, здрави и среќни и гушнете ги оние кои што најмногу си ги сакате. А ние ќе ги поздравиме и пријателите на емисијата. Да започнеме со Стокомак и да погледнеме дел од производите кои што ги имаме на нашите рафтови. Ајде да видиме дел од производите, но големите маркети на Стокомак се полни со многу продукти кои што можете да ги најдете во природна состојба, многу во смрзната состојба, конзервирана и сѐ она што навистина е потребно за едно домаќинство. Честитки за Стокомак и за новата линија на продажба, така наречена Македонка. Налепници, убави, црвени, обоени, напишано Македонка и токму на рафтовите во Стокомак, кои што се посебни или засебни за артиклите од македонско производство, се токму со налепниците од Македонка. Значи, кога ќе видите сѐ во црвено, купувајте македонски производи, со тоа ќе го стимулирате македонскиот производител, а вие вкусно ќе си ручате, па на здравје. На здравје со македонските производи. Да ги поздравиме и нашите пријатели од мини трговскиот центар МОС. Мини трговскиот центар Сѐ за домаќинството се наоѓа на Пластичарската улица до самиот мост. Имаат сопствен паркинг, што е многу битно кога ќе влезете. Можете да потрошите повеќе време за да видите сѐ што таму има. Верувајте ми, и колку пати да одите, ќе видите нешто што не сте го виделе првиот пат. Имаат од лажичка па сѐ до елементи за мебел, лустери кои што можат да го освежат вашиот дом или пак да одберете нешто ексклузивно. Пријателите кои што го посетија велат, навистина сѐ е убаво. Солени се цените, е па велам, солени се затоа што сѐ е убаво. Секој апарат и сѐ она што е поставено на рафтовите во МОС навистина привлекува внимание. Затоа посетете ги. Јас ги поздравувам од сѐ срце вработените и сите оние кои што ќе купуваат да ме известат како поминале во мини трговскиот центар МОС. Ете така, поздрав до нив и денеска ќе работиме со еден од нивните апарати. Да си ги поздравиме и нашите пријатели од ПК Беско. ПК Беско познати по сувомеснатите производи, ненадминливи во нивниот квалитет и затоа велиме производи кои што ги сакаат и децата и возрасните. Ги поздравуваме и нашите пријатели од ПК Беско. Ете, поздрави до нашите пријатели кои што се заедно со мене и во оваа наша втора сезона. Знам дека со нетрпение чекате, а веќе гледате на масичката пред мене, има навистина убави производи кои што мамат со очи и се знае дека овде нешто вкусно ќе се прави, но вкусно ќе биде уште повеќе затоа што ќе биде направено со многу љубов и многу песна. А кога ќе ви кажам кој е гостинката, ќе знаете веќе дека навистина, навистина денеска ќе имате 30 минути убава емисија. Убава девојка, насмеана со бисерно грло, распеана, насмеана секој пат и јас многу сакам да ја слушам. Таа знае која ми е омилената песна, но денеска само на увце малку ќе ми ја пее, бидејќи имаме подготвени други песни. Е, „Око мое, злато мое“ и моето злато Стојна Николова. Здраво. Добре ми дојде. Добре те најдов. Ти благодарам на убавата најава. И баш ми е драго, еве, што повторно ќе се дружиме денес во твојата убава емисија. По барање на гледачите, бара повторно да ни бидеш тука и да ни запееш, затоа што те обожуваат, ја сакаат твојата песна, а ти постојано имаш новитети. Па се трудам, работам, и тоа со многу љубов работам, бидејќи работата што ја одбрав како моја професија, многу ме исполнува. Те исполнува, да. Те прави среќна. И сакам постојано да работам, workaholic сум, постојано да правам нови работи, да се дружам. И изгледаш преубаво, како едно кукличе. Повели овде, бидејќи одлучи дека денеска ќе бидеш ти мајстор, шеф мајстор на кујна, како и минатиот пат. Јас можам да асистирам и да помагам и да бидам прашувалкото. Рече ќе направиш вафли. Да. Дури го донесе и твојот апарат од дома. Да. За да си, на кој што си навикната да работиш. Да, навикната сум на него и ќе направиме едни здрави вафли. Така. Кои што, па не секојдневно гледам да имам различен појадок. Така. Ама најчесто го имам на сабајле како доручек, како појадок, бидејќи многу ме заситува и е здрав. Значи, се работи за вафли кои што ќе ги направиме од овесни снегулки, ќе ги направиме од млеко од бадеми и путер од кикирики, мед, значи, ептен здрави намирници. Пред да започнеме, јас би сакала да ја слушнеме првата песна, а потоа да ни работиш. Ајде, нема проблем. Нели? Да. Ајде да слушнеме. Што си спремила сега? Која е прва? Не знам, режијата сега одлучи. Ајде. Јас и ти сме на две страни, далечни ко океани. Сега градиш дом со друга, а јас сум ти сосем туѓа. Слушам дека си си добил, пресреќен си што се роди и што личи тој на тебе, а дал си прашал ти за мене? Ти што вечна љубов вети, нејќеш сега да ме видиш. Ти на мене не се сети веќе толку години. Ти што срцево го зема, дали знаеш колку страдам? После тебе веќе нема на друг љубов јас да дадам. Јас и ти сме на две страни, како срна ти ме рани. Далеку од мене појде, ниту пиша, ниту дојде. Така овој живот тече, малку тажен, малку среќен. Имам се јас што ми треба, само тебе ми те нема. ја дадам. Ах, таа љубов, инспирација, љубов и љубов. Почнуваме, јас веќе, еве, го отворив, ова е преубава чаша, однутри булетот на нашите пријатели од Мост. Рече, имаш постапка, прво ги ставаш овесните. Еве ти лажиче, за да не ти се исипе. Полека можеш. Да, како што ми паднаа бананите. А како ти велам јас, некому му се јадело. Можеш со лажичето, да? Стојне. Со лажичето. Ајде. Ајде, полесно да ти биде. Со лажичката. Ете така. Од оваа страна вака да гледаш? Може така, камерите. Вака поише ќе се истурат. А? Јас мислев ќе ги црпнуваш, затоа. Аха. Ете така. Така нема да се исипат. Јас можам да ти придржувам. Ете. Послушајте повозрасни. Така. Ајде. Да ни биде. Очигледно мене не ми успева. Да. Но, знаеш како и да е, многу треба да биде внимателно треба да биде. Не, па и да биде интересно некој пат. Па добро. Јас кога ги гледам вака шоу од другите места, значи од соседството, тие намерно прават грешки за да биде интересно. Постојано дури и се мачкаат со шлак и по глава и по коса, си прават снегулки од шлак. Едноставно интересно. Да, да, да. Така да, ние сакаме да направиме тука да биде сѐ перфектно. Ова не е ништо договорено и монтирано. Но е, ама така, најверојатно ме. Тебе ти дојде снегулките сами да летаат. Да. Ете така, добро, нема. Не, јас дома, еве, кога готвам, сакам да готвам, не многу, да кажам, да поминам многу време во куината. Да. Кога ќе спремам, тоа сѐ е убаво, вкусно ми е мене и на другарки што пробале. Да, вкусно е, ама вака. Може ова да ми го додадеш, за да не ти пречи. Ајде, сѐ друго што ти е потребно. Да. Ајде, вака може со рака. Нека на крај ќе ги собереме, не им се грижи. Ајде, работи се. Јас сум девица во хороскоп. А, исто, исто. Да? Педантериите. Е, па, еве, ќе ме извинат малце. Повторно, повторно. Јас се чувствувам тука како дома. И така и треба. Така да. Ајде. Ајде, сега следно. Следно, како да држам овде, ќе кршиш? Држи, ајде. Ајде. Мене пак мора да ми падне лушпа некој пат во... Нема, нема. Гледаш, сега нема. Можеш, нема. Ете така, да ги вратиме и ни во тањирчето таму пак да го земам. Ете, одлично. Ти придржувам за да не ни се исипе. Тоа е пецивото. Сѐ е измерено, сѐ е измерено, како што ми напиша и така ти е поставено. Да. Ете така. Ако во случај нешто треба да се додаде, па ќе додаде. Мислам дека не. Ете така. Добро. И циметот. Циметот внатре и бананата секако, нели? Не. На крај таа ти е за декорација. Бананата ја ставам јас одозгора, мене така ми е поубаво. А, така ти е подобро. А може и внатре да се стави, да, во право си. Добро, затоа што минатиот пат кога ми гостуваше Мери, ја стави внатре. Затоа. Така? Ајде, да се обидеме да го затвориме убаво. Убаво да биде затворено, за да не пливаме во смесата. Смесата. Добро. Добре. Еве, пријателите од Мост. Ајде, вака малку ќе го рачно. Ќе се измеша тоа све, да. Но јас секогаш пробам за да не ми исипа. Стојне, морам да се учам, што да правиме. Ајде. Е, супер. Е, вака. Почнува, почнува, почнува. Претходно, нели, апаратчето е пуштено да се загрее. Но јас би ти додала овде, затоа што сакам овие да ги поместам, за да гледаат гледачите како се. Само? Само притискаш, да. Не се плаши. Треба да се држи? Да. Мислам дека доволно е. Доволно? Ама ајде уште малку. Но, сакав да те прашам за густината, ми изгледа како да ми е малку. Не, доволно е. Доволно е? Да, да, да. Добро. Нема проблем. Ајде, Стојне. Треба малце да постои, нели, заради пецивото. Добро. Да. Ајде, нека постои. Ова ќе го повлечам, бидејќи веќе не ни е потребно. Тамане. Аха. Овде ќе го ставиме ова. Добро. Ето така. Мислам дека е загреано. Да. Па веќе дими. Не ти е потребно лажиче, туку директно ги поставуваш. Па не, вака. Ајде да сакавме да видат. Си ги правам како што дома си ги правам, дома, така да. Но да го, вака, за да, да, за да се гледа. Ете, ајде. Извини, за да не те измачкам. Нема гајле, само да не така, колегите да погледнат. А ова ќе испаднат убави вафли. Да, па мора. Со убави квадратчиња. Ги покривам за да се Морам да ти кажам, многу интересен апарат исто така донесе нашата Кате од Соната, да си ја поздравиме. Е, поздрав. Во четири детелинки. Толку беше детелинки, интересно, убаво и слатко, многу убаво. Еве сега и твојот. Ајде, веќе знаеш како ќе одат. Јас ќе се обидам да ти дадам. Во кое тањерче ќе си ги сервираш или треба одвоено прво да бидат? Па, мислам дека рековме во ова. Добро, така? Добро, ајде во ова. Убави, имаме новитетите од МОС продавницата. Баш ќе ги посетам. Ова што сум чула, ќе си добиеш и ваучер со кој што можеш да си одбереш нешто што ќе те сеќава на изминатиот период дома, така да ми требаат нови работи. Има многу убави стојне за нов дом, значи, нешто што ќе бидеш воодушевена. Од преубави прекривачи до преубави јастучиња, перничиња, украсни и се што е убаво. Ќе го ѕирнеме ли ова или ќе пееме и ќе си ѕиркаме? А? Па јас би го оставила уште малку за да не ни се залепи од другата страна. Добро, тогаш си бараме песна. Ајде, си бараме, па и ќе ѕиркаме. И ќе ѕиркаме. Еде така. Чекај вака. Ајде. Стара мајка дука чува за мене за свадба. Дојде време да се мажам, невеста сум млада. Сакам рака да и пакнам, да и кажам фала. Многу љубов, многу среќа, таа што ми дала. Видете, најлична сум невеста, заедно среќни ќе сме. Браво! Насмевката постојано ми е на лицето заради тоа што ти толку многу убаво пееш. А по социјалните мрежи веднаш честитаа брак, па со среќа да ти е, Стојне, па До пред, па до пред пола месец, така нешто, честитаа на мајка ми. Нели, за оваа песна мислеа дека веќе Стојне е невеста. Да. Треба ли ова да се А, гледаш дека се убави, убави, убави дојдоа. Супер. Уште колку ни треба? Уште малку ќе ни треба да се допечат, потоа да се додаде другата смеса. Што ти е потребно, вилушка, нешто да ги извадиш? Па нешто за да ги, може јас да Ајде, ѕирни си во кујната. Е, така. Си ја познаваш. Си реков јас дека сум нешто ќе ти е потребно тебе што Да, мислам дека уште малце тука овој крај да се испече. Ама вака ќе Ајде, дај по, ајде уште малку нека ги. Гледам како да е меко. А, па добро. Не, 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 не. Може? Па може, уште малце би ги оставила. Ајде, ајде, остави ги за да бидеме сигурни, затоа што треба да бидат баш онака да се вадат од самиот калап. Така е. Освен невестата. Иначе, кога сме за невестата, баш беше интересно, не беше ништо намерно. Едноставно бев на некое интервју и, нели, кажав што спремам ново. Да. И реков дека подготвувам една песна која што им ја посветувам на сите невести. Така. И тие го контактирале Бобан, мојот менаџер. Така. Мојсо. Мојсо им вела. И тој, да, да, снимавме и спот, интересен спот, Стојне беше невеста и слики им дал, јас ништо не знаев. Да, и беше се во венчаница, и слики наредени по сите слики, и баш беше интересно, да, и Стојне се мажи, се мажи, честитки, дури и колеги ми честитаа, викам, луѓе бре, па бар вие ме познавате, знаете дека чекај уште малку. Предвремено ќе кажам, нели? И ќе ги повикам на свадбата. Значи, ова беше масло на боби. Предвремено честитање. Да, и на уште една наша пријателка, новинарка. Така, добро. И ми честитаа, доста честитки прими, мислам, не добив, не ги прифатив затоа што не е точно, нели? Не, вистина. Ама интересно, ете, интересно, убаво, значи, ќе знаеш колку пак кога ќе биде вистина, ќе се дуплираат. Па, знаеш како, се смеевме со една другарка, вика, сега, вика, еднаш се омажи, на вистина, кога ќе правиш свадба, нема никој да ти верува, каже, аман, оваа колку пати се мажи. Ајде. Бара да ги вадиме, така, добро. И да ги прочитаме колку се и што се ни е потребно. О, браво, одлични се. Ајде, ќе почекам да ја исипе уште едната смеса, па затоа и ќе го прочитаме потоа рецептот на денот. Да, ајде, може. Полека. Си ја знам работата. Гледаш сега колку згуснала овој пат? Е, па, затоа што остоја и веќе пак и апаратот е вжештен и побрзо и ќе бидат овие. Чекај, ета така. Убаво. Една за мене, една за бате, една за тате. А нели така? Да. Како народски се кажува. Чекај, уште малце ќе ставам таму доле, за да се направи убава форма. Добро. Досипи си. Одлично. Ги правиш ли кога ти идат гости? Сакаат сигурно ова, бидејќи ова е вкусно и убаво. Да. Сите го сакаат. Па, ова е полесно од палачинка. Или како доручек, или како десерт. Не, и полесно од палачинка. Не мораш да постојано бидеш со тавчето во рака. Бога ми. Ете така. Ајде, сега ќе го побараме рецептот на денот, за да видиме што се нам ни е потребно за денешниов рецепт. Вафли. 150 грама овесни снегулки, 125 милилитри млеко од бадем, две јајца, малку цимет, една банана, едно пакување замрзнати вишни, пет до шест лажици мед и едно тегличе путер од кикиритки. Ете, сето тоа ни беше потребно. Е, така. Стојнето малку се изгоре додека читав јас за да ги извади и вторите, да. Но дувни си на прстињата. Фу, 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 ништо не е. Сега ќе ги сервираш, нели? Реков дека малку сум несмасна. Добро, работа, ама нема. Ги направи успешно, еве, четири, како рековме, другите ќе ги доправаме кога ќе се изгасат камерите. За сите да има. Да. Колегите велат нека остане Стојнето, ние имаме во магазин повеќе од ова се што е потребно и да си прави Стојне до вечер. Нема проблем. Вафли за сите. Е, така. Во вафлите, во самата смеса, може да се додаде и какао, или за оние што вежбаат, може и протеин. Така, да добијат и боичка, така. И боичка, а и какаото е многу здраво. Здраво за срцето. Многу здраво е. Јас имав проблем Има многу железо. Да, баш со железото, еве, тоа сакав да го кажам, и многу железо и многу ми помогна. Така, браво. Сега додаде путер од кикирики, сега додаваш мед. Е, кој не би сакал ова да јаде, паш убаво вика, ова ми е доручек. Да, колеги, вистина. Вие да не сакате, може ли да им биде десерт? Одлично, браво. Чекај уште малце да бидат поблагички. Добро, Стојне, ајде ти декорирај ги, ние ја бараме третата песна. Ајде, може слободно. И за крај да ти ги доделам подароците и да се поздравиме. Одиме со третата песна. Јужна крв во мене тече, песни пеам цела вечер, цело друштво крева чаши, весели се срца наши. Јужна крв во мене тече, песни пеам цела вечер, цело друштво крева чаши, весели се срца наши. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Јужна крв во моите вени, никој нема да ме смени. Своја сум си јас на свое, играј, играј, срце мое. Јужна крв во моите вени, никој нема да ме смени. Своја сум си јас на свое, играј, играј, срце мое. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Свири, брате, свири румба, атмосфера да е луда и на нозе да не крева, животот реприза нема. Браво, животот вистина нема реприза, но ова толку вкусно изгледа, што едвај чекаат сите да се исклучат камерите и веќе сите на масата заеднички со кафе да уживаме. Може, може. Беше прекрасно. Може да направиме уште една доза. Можеме, бидејќи имаме состојки. Имаме, да. А пријателите од Стокомак ни имаат донесено состојки колку сакаме, но имаш и подарок од нашите пријатели, затоа што ти беше прекрасна. Ова е од продавницата МОС, внатре имаш ваучер. Благодарам. Со кој можеш да си купиш нешто што ќе те потсетува на оваа емисија. Гледај да биде нешто што постојано ќе биде во твојот дом. Да, да. А ова е комплет производи од нашите пријатели ПК Беско, заеднички со пријателите да си уживате и додека ја гледате репризата на нашата емисија. Да. Па Канал 5 постојано ми е уклучен и ги гледам скоро сите ваши емисии, ве пратам, дефинитивно сте едни од најдобрите. Благодариме. И соработуваме веќе долги години и се од самиот почеток на мојата кариера и баш ми е драго поради тоа. Ви благодарам. Ви благодарам уште еднаш на поканата и да се гледаме само за убаво. Ќе даде Бог само за убаво. Да. И да те видиме вистинска невеста. Дај Боже. Дај Боже. Дај. Ете, Боже, да. Така, дај Боже, рече нашата Стојне, дај Боже да сте ми сите весели, здрави и живи. Ве поздравувам и се гледаме до следната емисија. Ве сакам. Чао, чао.